Кој ли пофте да ми дојде? Кој ми зеде сладок сон? Кој ми таму очи лаже? Кој се метка по тој мрак? Па и кој ли ветер ве и ме фрла в силен студ? Дали сенка на дув силен, ели страден мајкин лик? В темен мрак ми умот штука, чело рони студен пот. Немам сила, срце пука, еј ми тежи тешка ноќ. О, ти моја душо страдна, о, ти ум мој пламнат жар, не се нити сенки вијат, нити мајкин страден лик, туку ах је прво либе, сон не знае, гори в жал, гради кине век да скрие, чекав младост, ноќ и ден. За Колета Неделковски можам да кажам прилично доста, затоа што сме од исто село, од Фојница. Дури можам да речам дека сме и комши. И често пати, јас кога учев во нашата школа, која сега го носи неговото име, ме праќаше учителот Кајнив и ми остана во сеќавање тоа што тој интензивно работеше, стално пишуваше некој материјали, читаше некои песни. Моје клето срце, не тажи и не кълни, што се моје младо лице толку рано измени. Нити кълни образ свиден в бел свет, што ме изведе, а сред живот пуст и страден, темен гроб ја изеде. Туку ајде в скрежни жили налеј сила јунашка, та со робја, браќа мили, гнет да сринам крвнишки. Колета го познавам уште од село. Он, отаден е родом, 1932 година ме донесе у Скопје заедно со братучето Ѓорги, као молевски работник. Он беше тука молевски работник, работеше. Работеме заедно кај Сотира Попович. Тој беше мајстор, имаше доста работници. И го познавам него као добар работник, беше у Урсовите синдикати, секретар беше на Урсовите синдикати. Работеме заедно у зградата бивше Орлова, што е бивши железниот мост таму кај што беше, работеме, заедно работеме. И една се наљути дека повише работем од 10 саата, не работам толку. Го фрли на којето, скалата фрли, остави, се работи и 8 саата или 9 саата. Он покрај тоа, што работеше морски занат, навечер посетуваше Трговската академија. Беше многу добар работник, сите го сакаа. Едно време работеме, но работеме за ниски плат. И се собраме таму во Совиот синдикат, се договориме да направиме штрајк, за да не покачат платата.
И тоа го направи 1933 година. Урсовите синдикати кои не ги сакаше, отидоа на работа. Но беше негодување против нив. Па последен пат со колето на Делковски се видов 1933 година, кога со Крумета, со Пандовски, кој заедно стануваа у зградата Орловац, отидоа за солон екскурзија со хорот Абрашевич од Чаир. И од тога не го видов. Татко му исто така беше напреден човек, поради што Коле беше прогонуван од властите на бивша Југославија. Особено се сеќавам за револуционерното расположение на селото Војница во изборите негде ка 35-та година, кога владееше потпуно една револуционерна атмосфера. Коле беше прогонуван од жандармеријата и властите. И како резултат на таков однос на тие власти, дојде и до негово емигрирање за Бугарија, во бивша Југославија. После неговото емигрирање, ние само знаеме, ги знаеме правите мотиви зашто он избеган, и покасно знаеме дека Коле со својата револуционерна работа продолжил да работи и во Бугарија. На 23.8.1966 година јас ја посетив Софија. Бев најнапред на гости кај Круме Андонов. Бидејќи улицата не ја знаев, и тој ме одведе да до таа улица, до тој стан кај што живеал Коле Неделковски. Таа се наоѓа на Паренсов, втор влез. Се качев горе кај Мусандрата, тоа е некаде на пети кат. По некој време јас слегнав доле на неколку ката, таму живееше Рајна Радосавлева, неговата станодавка. Коле горе често пати ја затемнувал собата, кога работел ноќно време, и се слушале некакви чукања. Постенарите што седеле под него се жалеле дека не могле да спијат. Подосна разбрале дека он составувал некои паклени машини со експлозив. После това се сретнав со еден човек кој не праша нешто, гледам се интересирате за Коле Неделковски. Јас знам некои работи за него. Тоа утро, кога Коле загина, јас со малото моје дете стоев пред прозорецот. Изненадно слушнав експлозија. И погледнав, ја тргнав завесата, и по некое време видов еден човек на кошули, се фрли, ги додирна телефонските жици со раците, дали сакаше некако да се придржи, да го ублажи падот, и падна на улица. По некое време, од сите страни почна да доаѓа полиција, се пукаше на сите страни. По известно време дошла некоја полициска кола и само со дрвениот лоз го превртиле трупот, го качеле во таа кола и го однеле во некој непознат правец. Стоен исто така раскажуваше дека често пати по улица Паренсов сретнувал летоци со разни пароли. Исто така, кога оделе на игралишето Левски, имало испишани пароли «Доле фашизмот», «Да живе Советскиот сојуз» и така натаке. После смртта негова, повеќе не се сретнувале ни летоци по улицата Паренсов и по улицата Игнатов, нити пак пароли кај игралишето Левски. Во зимата 1941-42 година, меѓу другите
книги, што како млади скојевци ги добиваме на читање, ги добив и двете збирки од Коле Неделковски, Маскавици и Пеш по светот. Другаро што ми ги даде, ми кажа дека тоа е се збирки што ги напишал Коле Неделковски, роден во село Фојница и дека трагично загинал во борба со бугарската полиција во Софија. Содржината на овие збирки, односно револуционерниот дух на песните, особено во втората збирка, потполно одговара на оноа наше расположение, што со кое бевме опфатени сите млади. Овие две збирки на песни дојдоа како одговор на вонредно неот притисок што се вршеше врз нашата национална свест како ученици. Песните ги читав и ги препрочитував не знам колку пати. Не само што се восхитувавме, не само што се радувавме што покрај збирките на табели мугри ете има уште еден друг кој што пишува на македонски, туку овие песни на сите оние што се обидувавме во оноа време да ги изразиме своите чувства, не служа за пример. И верувам дека на мнозина ученици кои што во оноа време пишува, песните се многу слични на оние што се во збирките на Коле Неделковски. Весь ден одам, весь ден траам, весь ден в судни макич маам. Глава веднам, сълзи леам и сред лути рани тлеам. Близка рода нигде немам, ни при живи дел да земам. Немам либе, гори младост, дни се нижат в страшна гладост. Лейте очи сълзи жешки, гини срце врани тешки, роб ке стане, ден ке светне, младост пуста в крв ке летне. Нажапчи врата и тргна, на старост со свиен гръб, повикот на мисли светли, низ проклет и немил свет. Пред ништо нигде не запре, пред пари имот грд, пред спомен од младост буйна, пред радост од стара чест. И така без дом се скита, и гори за народ свој, а нигде ни стреа пуста да сведеш на старост лик. И носен вечно од маки, на камен тврд заспа сон, о, заспа и песни викна за робја и роден крај, о, заспа в тудина клета, без екот да чуеш мил, лепа твој песни што вие и држи црн роб на штрек. Thank you.
O, trajte, trajte, tirani nedni. Dosta se tije lagi i zloba. Pakosten glas odustite gadni nad moj od narodu se koja doba. Trete veke vekovi celi piške i stenka od volci gosti, za brata vijat koj da go deli, za da mu gloda su vide koski. Pa neka se ga sam da si reši, so svoja volja sudba i seba. V život od jednaš sam da se teši, da izdigne slavno svoj rod bez vreva. Tašar i pirin družno da viknat, rodnata pesna v nebesa temni, i burni od Egej navek da pliska, teški od glas na novite himni.